Почитувани гледачи, ги следите вестите на телевизија 3. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. Секој има право на свое мислење и став, дури и кога доаѓа после години молк. Обраќањето на поранешниот председател Бранко Црвенковски после долги години молк и немање став за важни државни или национални прашања некако толкуваат граѓаните велат од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија по јавното обраќање на поранешниот председател и основач и долгогодишен председател на СДСМ Бранко Црвенковски. До раководството и членовите на партијата во кое повикува да се оградат од изјавите на Зоран Заев во врска со Бугарија, кои според него ќе предизвикаат тешки и долгорочни последици за македонскиот народ и македонската држава. Секој има право на свое мислење и став, дури и кога доаѓа после години молк, но граѓаните и СРСМ одамна и на време избраа европска иднина. Избраа да носат храбри и патриотски одлуки, кои конечно и практично ја движат македонската држава и целиот наш македонски народ кон исполнување на стратешките цели НАТО и Европска Унија. Денеска резултатите на политиките на СРСМ и на владата предводена од СДСМ се видливи на дело, а не само на зборови. Искажаните ставови на председателот на партијата и премиер Зоран Заев се ставови и на СРСМ, се наведува во соопштението. Став на партијата на владата на председателот Заев, но и државна позиција е дека македонската иднина е во Европската Унија, дека македонците со својот македонски јазик чекорат напред кон Европа, кон просперитет и кон пријателство со сите соседи, пишува во соопштението. Декларацијата на Бугарското собрание и меморандумот до Европската Унија излегоа надвор од рамките на договорот. Тука немовме маневарски простор, зашто барањата се однесуваа на прашања за кои не се преговара, вели председателот Стево Пендаровски во интервју за Дојче Веле. Оценува дека шансите да се дојде до решение се минимални, иако постојат. Тоа е така, вели Пендаровски, затоа што станува збор за обид за идентитетските прашања да се стават на преговарачка маса, а за тоа никој никаде во светот ниту преговарал, ниту ќе преговара. Прашам дали можеме воопшто да се надеваме на решение во кое ќе нема вграден простор за натамошни мини на нашиот интегративен пат. Пендаровски со став дека тоа не зависи воопшто од евентуалното решение на актуелниот спор, ако дојде воопшто до тоа. Имено, ако не влегувате со добра верба при подпишување на договорот, секогаш може да измислите причина за да не го почитувате, а комплексноста на процесот на европски интеграции дава доволно процедурални можности за такви обструкции, вели Пендаровски. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски имаше онлайн состанок со представници на македонскиот полициски синдикат, предводени од председателот Маријан Кицев. На средбата министерот Спасовски информираше дека во наредниот период ќе бидат исплатени бонус плати за вработените на МВР за 3 години. Иако во предходниот мандат на министерот Спасовски беа обезбедени средства за исплата на бонус плата за 2019 година и таа првпат беше исплатена во МВР. Сега се обезбедени средства за исплата на бонус плата за 2020 година, но и за 2017 и 2018 година. Бонус платата за 2017 година ќе биде исплатена во декември оваа година, а бонус платата за 2018 година и 2020 година во текот на наредната година. На тој начин и вработените ги добиваат парите кои им следуваат согласно колективниот договор, а и Министерството нема да се изложува на непотребни судски трошоци по тужбите на вработените, велат вработените. Следивте вестите од нашава земја. Продолжуваме со вести од нашиот регион. За жал расте бројот на болни од COVID-19, како во земјава, така и во двете општини Дебар и Центар Жупа. Во моментов 84 лица од двете општини се активни. Да ги проследиме информациите. Како во земјава, така и во нашите општини Дебар и Центар Жупа продолжува да расте бројот на заболените од вирусот COVID-19. Министерството за здравство информираше дека во земјава во последните 24 часа се евидентирани 1160 нови случаи, додека починати се 30 лица. Во општините Дебар и Центар Жупа регистрирани се 2 нови случаи, додека 5 лица болни од COVID-19 се оздравени. Досега од почетокот на пандемијата во Дебар се регистрирани 440 болни, додека активни се 84 лица. Во ковид центарот во Дебар, кој се наоѓа во општата болница, хоспитализирани се 6 лица, додека другите позитивни лица на COVID-19 примаат редовно терапија.
директорот на Општата болница во Девар Баки Алили истакнува дека ковид центарот е ангажирана соодветна екипа на лекари и медицински сестри. Седницата на Советот на Општина Девар, која беше закажана за денес, е одложена за понеделник, односно за 30 ноември. Според председателот на Советот Башки Машкули, одлагањето е поради технички причини. Инаку на 42-та седница на Советот, советниците во понеделник се очекува да го усвојат извештајот за реализирање на општинскиот буџет за оваа година, трет квартал. Потоа проект буџетот на Општина Дебар за 2021 година и промена и дополнување на текстот за предлог Генералниот урбанистички план на градот Дебар. Исто така ќе се разгледа предлог одлуката на деталниот урбанистички план за катастарската општина 19. Советниците треба да дадат согласност за определување на нова тарифа за водоснабдувањето. На состанокот се очекува да се расправа околу програмата за одржување на локалните патишта на територијата на општина Дебар во зимски услови во периодот 2020-2021 година. Активностите кои беа планирани од Општина Дебар за одбележување на албанскиот национален празник 28 ноември нема да се реализираат поради пандемијата. Делегација на локалната самоуправа утре ќе положи свежо цвеќе на споменикот Скендербек, како и албанските илуминисти Саид Најдени и Јосип Багери. Честитки по повод празникот упатија градоначалникот на Дебар Хеку Рантука и председателот на Советот Башки Машкули. Поради пандемијата нема да се одржат активности ниту во гимназијата 28 ноември. Директорот на гимназијата Рамадан Имери упати честитка до наставниот кадар и учениците по повод патрониот празник 28 ноември, што гимназијата го празнува сега веќе неколку години. Денеска во Центарот за култура во Дебар се одржа детскиот фестивал на албански јазик Билбилате Кораби 2020 година. Ова е 10-то издание на фестивалот, на кој беа презентирани 13 нови песнички за деца. Фестивалот поради пандемијата се одржа со целосно почитување на мерките и протоколите за реализирање на културни активности во нашава земја. Поради пандемијата оваа година, фестивалот се одржа во редуктирана форма и немаше представници од Албанија и Косово. Утре на градскиот стадион во Дебар, дебарскиот Стролигаш во Дебар ја пречекува екипата на Велешта. Според управата на Кораб, Кораб очекува три нови бодови и зацврстување на горниот дел од табелата. По победата на дебарскиот Стролигаш во Форино, се очекува без проблеми на градскиот стадион во Дебар, Кораб да победи. И во ова коло, средбата се одигрува без публика. Почитувани гледачи, тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!